целта во ниеден момент не беше да се заштитат акционерите, кои што во суштина не се ни чувствуваат акционери. Проектот што ние, ево и Самир беше вклучен, 4 години беше во Македонија и кој што беше прогласен за еден од најдобрите проекти, проектот за корпоративно управување и социјална одговорност, направи све за да го да подигни свесноста и знаењето како да си ги заштитат своите права акционерите, кој што во тој момент нема никакво познавање со статус на акционер. И од тука настанаја фактички сите злоупотреби, кои што само се мултиплицираат со годините како поминуваат. Акционерите сега, фала Богу, после толку време, се свестуваат и добро е тоа, што се случува, што се случувало и што се случува со нив, кои што на некој начин цело време беа колатерална штета заради стратегијата како да се приватизираат, односно земат компаниите без да се платат средства за тоа. И тука во случајот е тоа, јас го гледам тоа како условно организирана помош од сите институции на државата да се толерираат ваквите предмети, постапки, штети. И за ова прв пат јас слушав можда пред 10-15 години од прилика од еден експерт од Европа, кој што беше дојден во Македонија и кој што ми го посочуваше случајот на Порцеланка како пример или услов да се расчисти на вистински начин, за да Македонија покажи дека на вистина има правен систем кој што функционира и кој донесува до остварување на правото на тој што го изгубил. Ние од еден систем, од друг систем влегувавме, да. Бевме неподготвени или неспремни. Државата ги дочека неподготвена промените и во политичка и во економска смисла. Преку продолжување на приватизацијата започната од последниот ју премиер Анте Марковик немаше закони. Низ процесот на приватизација се изродиле околу 300.000 акционери и најголем број од акционерите беа во исто време и вработени во компаниите. Во моментот во Македонија има околу 66.000 акционери, од кои околу 2% странски инвеститори, што значи дека е направена консолидација и промена на структурата во последните 20-тина години. Најголем дел од вработените во тогашните компании станаа не по нивна волја акционери во компаниите. Не знаја ништо, тоа беше за нив табу тема. Со тоа да почнем. Добро, на кратко, инако тоа е многу долга приказна, самиот процес, знаете, бившата држава, Југославија, беше социалистичка и тоа не со државен етатизам, него беше самоуправен социализм. Ничие и сечие, како? Собствеността беше сечие и ниче, точно така. Идејата беше, Анте Марковиќ почна да, на некој начин, да ја полуприватизира таа обществена собственост, со 88-90-90, но на 91-а почна војните, да. Ние се одвоиме 91-а, прогласиме независност и фактички државата се обиде да го продолжи тој процес на приватизација преку одредени законски решенија. Имаше 4 начини на приватизација, дали биле срекни и несрекни, после 30 години безпредметно се разговара. Сега капиталот мораше на некога се пренесе, на оваков или наков начин. Да, како се пренесе? Се пренесе на 300.000 акционери, кои беа и вработени. За жал, луѓето во тоа време, значи вработените, а и не само вработените, речи се, сите сегменти во нашето општество беа неедуцирани. Еве еден парадокс, сами против себе штрекува. Тоа бара државата да ми го промени директорот. Не само тоа, се јавува двојство кај тие луѓе. До тогаш, бидејќи биле одгоени во еден самоуправен социализам, нив само трудот им бил важен, значи платата да ја добијат. Сега од теднашка добиваат акции, и тоа по сила на закон
некојаш и по присела на самите директори во тие компании. Једноставно викаат имам акции, но не знаат како да ракуваат, кои се правата, кои презлегуваат тие акции, како да си заштитат своите права и така натаму и така натаму. Имаме едни ситуации кои беа парадоксни ситуации. Имате, јас бев во една, не во една, во повеќе фирми, каде што не викна да им помогнем. Седнаме, што е проблемот? Проблемот ни е директорот не краде. Добро, колку е приватизирана компанијата, колку вие како вработени, тоаш беше синдикатот, колку вие како вработени имате проценти? Па сите 80. Па викам, свикајте собрање на директори, сменете го. Тоа а директорот немаше ништо? Директорот не беше викнат на тие состаноци, немаше појма и така натам. Тоа е една ситуација. И они не идеа сами да се организира да го направат, а туку идеа пред влада и штрекува. Друга работа е што, имајќи го во предвид моментот дека мора да ги даат правата од акции на директорите, оно што господин Рубен го спомна со мала пристала нали, на директорите, се беше една исто така парадоксна ситуација, каде што, например, имате 5000 акционери во дадено друштво, но во тоа време со така наречени акционерски договори, вработените, бесплатно, ги пренесува правата од акциите на своите директори. И што се случуваше, студентите мои не може да го сватат тоа, уместо на собрање на акционери да 2000-3000 луѓе и да има расправа да се гласа, доаѓа 7-8 луѓе. Што мислите, кои се тие 7-8 луѓе? Директорите на компанијата. И сами си дискутира, си гласа, дури и за своето работење си гласа, си го усвојува извештајот за работење, каде што нели, постои класичен суден интереси. И да завршам, уште една парадоксна ситуација, во тоа време, господин Рубен спомна, немаше берза. Берзата се формираше 94-95 година и трансакциите се одвива како што се одвива во тоа време. Што е проблемот? Во тоа време законот велеше дека како акционер он ше запишан во акционерска книга. И тоа е ок. Но што се случуваше? Во пракса имавме 4-5 акционерски книги. Кои ги водеа директорите и секретарот на... Ти... За свои потреби. Една како, книга за како ово... Како двојно една... приговорство? Како... Ма не двојно. Четврно. Значи, зависно од потребите си има акционерски книги. Има еден, не еден, него неколку конкретни случаи, тоа веќе кога се формираше берзата. Имаме конкретен случај од Велес, нема да спомнам компанијата, каде што човекот даде 1,8 милиони марки во тоа време и отиде со потврдата од берза во компанијата да го запишат во книгата на акционери. Секретарот на компанијата не го запиша. И со самиот чин на не запишувам акционерска книга, иако дала 1,8 милиони марки на берза, ги купил акциите, тој не стана акционер. 20 години се води спор во село за таа работа. И имаше такви неколку случаи во наша држава. И знаеки го ова, знаеки го, не е тоа само правен геп, него геп и во институциите, во структурата на институциите, во 2001 се презеде реформа. И се формираше денешниот централен депозитар за хартија од вредност. Сите акционерски книги од акционерските друштва се пренесува во централен депозитар за хартија од вредност. И сега во нашата држава единствен доказ дека вие поседувате хартија од вредност, независно дали е акција или обрзница, е базата на податоци на централен депозитар за хартија од вредност. Само тој што ќе ви издаде потврда дека Самир Латиев со тој и тој исим број има толку и толку акции од карикира малка и од комерцијална банка, само тоа е доказ за собственост во дадената држава. Со формирањето и етаблирањето на централен депозитар за хартија од вредност драстично се намалија нерегуларностите во овој дел. Ова околу директорите, таа да не споменува фирмата, го праша во едно интервју еден од тие големи директори како вие станавте доминантен собственик во еден комбинат. Вели па ние формиравме интерна берза и купи продај на крајот ја уште два тројца директори станавме тоа, доминантни беше собственици. Легално Силек, во се, тоа време, значи по првиот закон за трговски друштва од 96-та година им беше овозможено интерно купување, значи интерен фонд се формира и се купуваат, значи вработените кои се акционери мора да ги понудат, значи не може да идат на берза, него мора да ги понудат на натрешните условно кажано личности, главно таа беа нели раководните лица во дадената компанија за одредена сума на пари. Значи луѓето вработените во тоа време не ја знаеа вредноста на акциите. И така да некојш ги даваа за ефтини пари, некој за џабе,
работи ми син, работи ми керка, работи ми сестрки и дамаци и така на. Сега малце карикирам и вулгаризирам, но имаше и такви ситуации. Е, за разлика од тогаш, значи, не за джаве, ти спомна дека од 300 000 сега имаме 66 000, значи, драстично е намалена базата на акционери во нашава држава. Овие 66 000 веќе имаме и диверзификација, каде што не се само физички лица, него имаме и правни лица и тоа се во главном пензијски фондови, нашите пензијски фондови, и инвестициони фондови на физички лица. Еден пример ќе ви кажам, зошто еден човек или едно правно лице би влегло како акционер? Значи, видете, вие вадите од вашиот джеб пари, вложувате во дадена компанија, значи мора да направите анализа. Кои се двата основни мотива? Едниот е да секоја година добивам добра дивиденда. А многу често не дава дивиденда и тоа беше. Ке ви кажам и за тоа. А вториот мотив е, сум купил за 10 денари, ќе ја продам за 20 денари. Значи тоа е така наречена капитална добивка. И што се случуваше пред 15 години? Нашите компании или не даваа дивиденда, или даваа мала дивиденда. Сега, не знам дали сте приметили, задњава година дена, еве и две да кажам. Прво, ако се сеќавате, акцијата, вредноста на акцијата на Комерцијална банка беше 1800 до 2100 идеше денари. Денес е 8000 денари. А вчера имаш информација, че Флеганен скупил дора плюс. И не само тоа, значи не е веќе само цената, него и длабок е пазар. Кога велам длабок е пазар, не е само рипање на цената, него се купуваат и големи количини на акции. Значи вчера беа купени 2 милиона евра у еден ден. 2 милиона евра акции од Комерцијална банка. Значи 400% во 2,5 години е рипната вредност на акцијата. Значи вие ако сте купиле за 2000 денари пред 2,5 години, сега ќе сте заработеле 4 пати повеќе. Вредноста на, еве ќе ви кажам, на НЛБ банка. Та, беше од 2700 до 5000 денари. Вчера беше 18800. Значи рачунете колку. И да не набрам имено 6-7 компанији кои вредноста... Веројатно и Белград купија комерцијална, веројатно генерално, глобално тоа и регионално влие. Не, не, тоа нема врска. Тоа е на мајката стратегија да купува компанији, банки во регионот. Ова е самата банка во Република Македонија. Значи самата банка добро работи, значи депозитната база, давањето на кредити, заеми, значи добро работи. Проблемот е што многу купија од дома донесоа пари, како ИГМ, и постоја пропадна фирмите, им пропадна и парите, ниту дивиденда, ниту собственост, како доверители нешто зема, платите не може вработените. Тоа беше исто така доста дестимулирачки за заживувањето поголемо на акционерството. И па видете, 2007 заживеа берзата. Вредноста на акциите отиде до нема. Луѓе се поземува, влага, купува. Кредити зема, да. Кредити зема. Па спадна нагло, едно 7-8 години немаше речиси никакво движење на берзата. Е сега, веќе последните 2-2,5 години берзата живна. И пак ќе ви кажам, значи, последната, особено последната година, видете ги сега дивидендите ова да ти одговора на прашањето. Да. Значи, еве ќе ја спомнам со сиот ризик за мене, Комерцијална банка. Еве, пратете ги извештаите последниве десетина години. Дивидендата која давале, а секаш, речи се секаш давале, била помеѓу 120 и 180 денари по акција. Оваа година е 550 денари по акција. Да, рачунјате 4 пати рипа. Исто се однесу и на другите, Стопанска банка, НЛБ банка. Значи, оние што се капацитетни да створат профит, и да дела дивиденди. А и стабилноста политичкиот момент не можеме да го исклучиме сега со НАТО, веројатно има позитивни поместувања, затоа што нели акционерскиот капитал е доста плашлив. Мало кашлање, коронавирус, не знам, ги паѓа. Тоа е светски, не само... Е чудна работа, нашата берза не реагираше на коронавирус. Реагираше ден и пол. Само ден и пол, која падна... А во светот е... 3-4, а во светот падна 15% берзите. Зборам за најголемите берзи. И се очекува да тоа дојде до 3, ако продолжи овој тренд на корона, на ширење на коронавирусот, се очекува 30 па и 40% да паднат индексите на големите берзи. Значи се во црвено. За да ја спречи таа работа, Federal Reserves, значи централната банка, условно кажано на САД, ги намали референтните каматни стапки. И со самото тоа сакаше да на некој начин ги мотивира, ги стимулира инвеститорите да купуваат акции, бидејќи со намалувањето на референтните каматни стапки, депозитите, каматните стапки на депозитите паѓаат,
И се знаете, инвеститори да си прават математика. Дали да инвестирам во банка да ставам, или да купам марци, хартија од вредност, или обрзници, нема. И сега во моментов, ако ги намалиш каматните стапи, кој што направи Федерал Резерв, депозитите немаат камати. Значи не се исплати ти да инвестираш во депозит во банка. Идејата е значи, да се инвестира, да се подигне амонце пазаро, да се спаси ова паѓање, нагло паѓање на пазарите, на индексите, и затоа Федерал Резерв ги намали каматните стапки. Дури се очекува да средина крај на март уште повеќе ги намали каматните стапки, референтните, бидејќи се очекува овој тренд на коронавирус да продолжи.